пријавениот превил на платени парични средства во висина од 1.567.619 денари по основ на уредување на градежно земјиште за парцела на улицата Гоце Делчев без број во Штип од 2004 година и наместо да изврши наплата на парични средства во висина од 1.899.918 денари за уредување на градежно земјиште за изградба на објект со локација во индустријската зона Запад во Штип, која во урбанистичките планови постои од 2014 година, пријавениот наплатил само 332.299 денари